Благодарам, почитувана претседателка, почитувани колеги. Со сета почит кон присутниот генерален секретар, мора да истакнам дека ова е едно институционално понижување од страна на Комисијата за јавни набавки, затоа што овдека не е присутен ниту претседателот, ниту потпретседателот на комисијата, што е демонстрација на една ароганција и целосно непочитување на собранието, затоа што сакав да разговарам за многу што по однос на јавните набавки во Република Македонија, меѓутоа сакав и да ги прашам како, согласно овој финансиски извештај, бараат 20% поголеми пари, буџетски средства за да ги трошат, да ги прашам на што се должело тоа побарување, меѓутоа, за жал, очигледно треба да имаш достоинство и чист образ за да можеш да разговараш на вакви теми, а дотичниот претседател и заменик претседател, односно потпретседател, се извинувам, тоа го немаат. Сепак во интерес на институцијата, во интерес на државата, ќе го гласаме овој финансиски план, иако тоа го заслужува комисијата и граѓаните и државата, меѓутоа апсолутно тоа не го заслужуваат претседателот и потпретседателот на оваа комисија. Согласно нашите надлежности ќе преземеме и соодветни мерки за да вакво понижување на собранието не се повтори во наредниот период. Ви благодарам.